Динамиката со која се рушат дивоградбите во Охрид оди прилично бавно. Општината почна па ја стави на стендбај акцијата, давајќи им шанса на собствениците сами да ги отстранат. Но и после 20-тина дена нито една од маркираните дивоградби не е срушена, па од утре општинските инспектори излегуваат повторно на терен да ја завршат работата до крај. На едната локација мислам дека истекува 20 дена, на другата мислам дека ќе истечат кај да е сега. Ние сега ќе направиме контролни записници таму, ќе видиме дали тие постапиле или не. Доколку не постапиле, ние ќе се водиме повторно од нашите законски обврски и како општина ќе постапиме, меѓутоа овој пат ќе мора за работата да завршиме со станувањето таму до крај. На списокот за рушење се и дивоградбите во Националниот парк Галичица. Јас имам еден список од Национален парк кој што официјално ни го доставија. Тоа е, мислам дека, 29 објекти кои што се во крајбрежје заштитен појас во зоната од 50 метри и кои што по никој основ не може да се легализира. Екологистите велат работите се помести од мртва точка, но евидентен напредок нема, иако и остануваат само уште 4 месеци до новата средба со Комисијата на УНЕСКО. На 4 месеци до крајниот рок за исполнување на препораките, нашата земја не е ниту блиску до суштинско посветување на нивно исполнување. Во клучниот закон за Охридскиот регион за кој нашата делегација во Баку флагрантно излажа дека е усвоен, владата прво измени дел од најважните членови, па по острите реакции го повлече од собраниска процедура и од тогаш нема ни глас за истиот. Одлуките за воведување мораториум на Охрид и Струга се внимателно скроени да дозволат продолжување на урбаната и кребрежната трансформација со делумно регулирање до 1.2.2019, што исто како и актелното рушење, нема врска со препораката на УНЕСКО. Стратешката оцена на влијанието врз животната средина за планот за управување со регионот ја нема ни на повидок, велат од фронт 21/42. Од Охрид СОС па критикуваат дека и локалната и централната власт темпото на спроведување на препораките и извештајат за досегашната работа го кријат под тепих. Станува редовна практика извештајите на нашата влада да ги добиваме од веб страната на УНЕСКО, што не е одраз на транспарентно работење и создава информативен јаз во комуникацијата помеѓу граѓанското општество и институциите задолжени за воспоставување, одржување, следење на состојбата на светското наследство, загрозувањето на состојбата на природното и културното наследство на Охридскиот регион како УНЕСКО подрачје е исклучително сериозен проблем кој ги засега сите во Македонија, а граѓаните имаат уставно право да бидат точно и навремено информирани, велат од Охрид СОС. До сега во акцијата на рушење се отстранија само гостителските платформи во езерото. Рок за самоуривање добија еден хотел и куќа. Останатиот точен број на обележани дивоградби за уривање и понатаму е непознат, иако градоначалникот во повеќе наврати потенцираше дека тие кои треба да се рушат се бројат на прсти.